Во новата сезона во женскиот фудбал ќе има нова екипа. Откако се формираше женскиот фудбалски клуб Башкими Куманово, интересот за женскиот фудбал во Куманово, но и во Македонија, од сезона во сезона сѐ повеќе се зголемува. Клубот е формиран од страна на Армен Дестани, кој вели дека со враќањето на Башкими во Втората лига се врати публиката, но и мотивот кај младите за фудбал. Дестани за Ебнет вели дека во Куманово тренираат повеќе од 1500 деца и млади во сите фудбалски школи, а интерес покрај момчињата покажуваат и девојчињата. Пред година и пол почнавме со школа за фудбалерки, а во март годинава клубот и правно се регистрираше, со што очекуваме од септември да започнеме со натпреварување. Целта на клубот е промовирање на вредности, спортски дух, посебно фудбалот како најатрактивен спорт кон женската популација. Тимот се состои од млади перспективни фудбалерки кои за некоја година ќе бидат врвни спортистки, вели Дестани за Ебнет. Досега во женскиот фудбалски клуб Башкими Куманово се регистрирани над 35 фудбалерки и бројот на заинтересирани девојчиња расте секој ден. Тренер на клубот е Мустафа Исуфи, лиценциран тренер со УЕФА Б лиценца, а годинава клубот ќе се натпреварува во млади категории со цел да стекне искуство, а потоа во сезона 2025-2026 да пријави екипа во втората женска фудбалска во сениорска конкуренција. Клубот во моментот тренира на помошниот терен на фудбалскиот клуб Башкими, а за одигрување на официјални натпревари се разгледуваат повеќе опции на кој терен истите би се одигрувале.